Република Северна Македонија доби зелено светло од Комисијата за уставни прашања, со 10 гласа за и 5 гласа против. Со ова аманманот за додавање на придавката Северна пред името Македонија, се сели во Законодавно-правната комисија. За првиот од пакетот владени аманмани стигна предлог од опозицијската ВМРО-ДПМН. Координаторот Мицевски побара аманман за заштита доколку Грција не го ратификува договорот, на што заменик министерот за надворешни работи рече дека ако тоа се случи, уставните измени нема да важат. Доколку веќе сте тргнале во менување нова, да имаме заштита на со еден нацрт аманман на сето она што значи менување на уставното име. Знам дека ќе одговорите дека тоа ќе биде во уставниот закон и таму ќе биде предложено, меѓутоа размислувајте да можете да го заштитите уставното име. Нашиот концепт е преку овој договор да влеземе во Европската унија и НАТО, колку и да е болен, бидејќи тоа е условот. Вашиот концепт е непознаница, бидејќи не слушнавме ни ден денеска до последната ваша дискусија која е алтернативата. Веднаш по гласањето за Северна, пратениците почнаа со расправата за измените во преамбулата. Уставот од 1991, Уставот на Тморо и Воениот устав на Креснеенското востание. Ова се трите документи кои Илија Димовски побара да се вградат во преамбулата покрај Охридскиот рамковен договор. За премиерот ваквите предлози не се спорни, особено што тоа ќе придонесе за поголема подршка за финалното гласање. Правилникот на Македонскиот востанички комитет 1878, Уставот на Тморо од 1896 и потенцирам напишан текст од Гоце Делчев и Ѓорче Петров, како се прифатливи и за левицата и за десницата, и Уставот на Република Македонија од 91-та година како прв уставно правен документ за конституирање на независна и самостојна македонска држава, мислам дека заслужуваат свое место во преамбулата, кога веќе во преамбулата шириме и дозволуваме внесување на други документи, како што е Охридскиот рамковен договор. Прочем се работи за одредени востанија и борби кои што нашиот мултиетнички народ ги водел. Од секој пат била мултиетничка Македонија, учествувале во сите наши востанија, во сите овие борби. Секако одредени работи ќе ги кажат експертите со кои што секако ќе се консултираме за сите овие три предлози. Ова Одринско допира до Едрене, до тој дел треба да внимаваме, заради тоа што духот на договорот навистина сака да гради пријателство, да ги отстрани сите овие желби. Албанските опозициски партии ги повторија нивните барања и вела дека мултиетничноста треба да се потенцира во Уставот, но од власта вела дека овие прашања не се дел од преспанскиот договор и треба да почекаат. Комисијата за уставни прашања и Законодавно-правната комисија паралелно ќе вршат претрес на аманманите, пошто следи јавна расправа, па гласање за нацрт аманманите, за кој е потребно мнозинство од 61 гласа.